До инсистира на промени во изборниот законник во делот на границите на изборните единици. Од оваа партија вела дека постои голема несразмерност од една до друга изборна единица и затоа најавуваат преку амандмани да интервенираат во законот. Бојар Османи вели дека и покрај краткиот рок изборните единици може да бидат избалансирани, бидејќи како што оценува, тоа е прашање кое е исклучително важно и дека од него зависи законитоста на изборниот процес. Одстапувањето од законските 5% во 4 изборни единици го прави изборниот процес незаконски. Тие се препораките на ОПСИ ОДИХР, оти се важни за изборите. Тие се исто така важни за оценката на изборите од страна на меѓународната заедница. Но свесно да го кршиме законот и да одиме во нелегален процес, мислам дека ризикуваме многу аспекти. Ризикуваме дека некој ќе ја оспори на уставен законитоста на изборниот процес. Лидерот на СДСМ Зоран Заев вели дека е опасно да се прекројуваат изборните граници без проведен попис на населението. Податоците кои што ги имаме од пописот 2002. И ако нешто тргнете да менувате, сите заедно, макар да е со консензус, мора да има соодветна база и аргументација. Кој податок да го земаме? После миграциите од 2002 до денес, кај 18 години, можеме да направиме непоправлива штета. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мисковски пак вели дека веќе разговарале со СДСМ за изборниот законник и дека е договорено да се применат препораките од ОПСЕ ОДИХР. Апелирам до сите политички партии да го напуштат оној дневно политички театар кој што го прават, едноставно да покажат зрелост, да влезат во парламентот и тоа што е препорака на ОПСЕ и ОДИХР, за да имаме колку толку кредибилен изборен процес да го подржат. Државната изборна комисија по последното пребројување информирале дека 6-та изборна единица се зголемила за 8,6% или 3,6% повеќе од дозволената одстапка. Во исто време, 3-та изборна единица се намалила за 7,64%, додека 4-та е со 6,36% помалку од предвидениот број гласачи.